Во однос на ресторантите за организирање на свадби, јас сум кажал и претходно, дека ние веќе сме разговарале во однос на динамиката на отварање на економијата, а имајќи во предвид дека тие целосно биле затворени и секако дека работат врз основа на резервации и граѓаните треба да знаат дали ќе имат можност да организираат веселби, свадби и слични, но истовремено и ресторантите за свадби. Ние таа динамика веќе сме ја направиле заедно со министерот за здравство и другите економски министри во разговори секако дека со претседателот на владата, но крајниот збор ќе го каже комисијата за заразни болести, имајќи ја во предвид епидемиолошката слика во нашата држава. Ние не сме најавиле дека во овој момент ќе ги отвараме, но секако дека тоа ќе се разгледа и најверојатно ако ја имаме истата епидемиолошка слика ќе најавиме согласно конкретни протоколи кои ќе бидат изготвени од страна на комисијата негде крајот мај или почетокот на јуни и секако дека ќе објавиме начинот како ќе можат тие да функционираат.